Циклонот Викторија ја зафати Македонија, врнежи од дожд на пониските и од снег на повисоките места има скоро на целата територија на државава. Какво време не очекува да кога ќе се задржи вака влажното време? Зборувам со Ленче Ризова, дежурниот синоптичар во управата за хидрометеоролошки работи. Господја Ризова, какви температури имаме денес и кога овој влажен бран се очекува да ја заврши? Така, значи почнаа веќе врнежите уште пред пладневните часови, а сега попладне веќе се интензивираат, а интензивни ќе бидат и во вечерните часови, особено во северозападните делови од земјава, каде што еве сега веќе нов снег во Маврови Анови имаме 20 сантиметри, што значи вкупната снежна покривка изнесува 50 сантиметри, исто така и во Пожара Негостиварско имаме 21 сантиметар, додека во другите места, еве од градовите, само во Тетово врнеше снег и има 4 сантиметри снежна покривка. Овие врнежи, како што реков, ќе се интензивираат, особено на повисоките планини и планинските превојки имаме и уште поголема снежна покривка над 20 сантиметри. Додека утре исто така облачно време, во предпладневните часови се уште со врнежи од дожд во пониските места, дожд и снег во повисоките и на планините само снег. Околу Пладник имаме извесен прекин на врнежите, меѓутоа во вечерните часови очекуваме повторно да имаме врнежи и тоа поради заладувањето ќе преминуваат во снег и во некои од пониските места, особено во западните и северните делови од земјава. Температурите еве и денеска се може да се каже релативно ниски, се движат некаде од 2 до 9 степени во земјава. Утре нешто слични температури, а поголемо заладување имаме во вторник, кога врнежите ќе бидат претежно од снег, освен во крајниот југоисточен дел, каде ќе имаме врнежи од дожд. Температурите во вторник од 1 до 7 степени дневните температури. А колку литри дожд наврнаа до сега? Се очекуваат ли уште поголеми врнежи од дожд токму на пониските места? Да, се очекуваат, ќе се интензивираат, како што реков, веќе кон крајот на денот и во вечерните часови, насекаде ќе се интензивираат. Сега се нешто со послаб интензитет во источните делови од земјава, меѓутоа очекуваме кон крајот на денот и таму да се интензивираат. За сега најголема количина воден талок има паднато во Маврово, 20 литри, а слично и во Гостиварско. Другите места се така помали количини на врнежи, барем сега до 14 часот. Може ли да направиме малку подолгорочна прогноза, какво време ќе имаме недалава, како ќе го чувствуваме христијанскиот празник Великден, ќе има ли врнежи? Да, сепак за среќа, сега од среда веќе настапува во текот на денот, поточно попладнето, веќе ќе имаме намалување на облачноста, престанок на врнежите и постепено во наредните денови, почнувајќи од четврток, ќе имаме пораст на дневните температури, меѓутоа утринските ќе бидат ниски, на повеќе места ќе бидат и под нула, а дневните, како што реков, веќе од четврток, значи ќе бележат постепен пораст од 2 до 3 степени од ден на ден, така што веќе во недела на Великден ќе имаме температура 14 до 20 степени. Ви благодарам на гостувањето. Инаку, поради обилниот снег, издадена е забрана за движење на тешки товарни возила на Стража и патот Маврово-Дебар. Студио.